Кандидатите пријавени за полагање на испит за директори во средните и основните училишта го кренаа гласот. Се жала дека иако уплатиле пари, веќе неколку месеци чекаат за обука и полагање испит. Во знак на револт, иако недела е ден за одмор, излегоа на мирен протест пред Државниот испитен центар од каде бараа да бидат поажурни во носењето одлуки. Ксенија Врамчева, една од кандидатите, го прочита отвореното писмо до директорката во кое се наведува дека сите овие кандидати биле пријавени согласно закон и ги имале уплатено потребните средства за реализација. Ова е недопустливо и треба да се даде на понатамошно преиспитување. Зошто? И зошто да се дозволи да нема обучувачи? Ако е тоа причината, јас мислам дека на пресот директорката каже дека значи, се создало вакуум и тоа е грешка во организација. Дел од кандидатите според нивните сознанија вела дека досега биле формирани повеќе од 5 групи и сите кандидати ги исполнувале пропишаните услови. За што се чека, одговор барем за сега нема. Ние сме пријавени повеќе од 50 кандидати. Зашто се направи да има 5 обуки оваа година, па за да можат сите кои што ќе се стекнат со сертификат, да може да се пријават на престојните конкурси за директори. Несомнено и тој пропуск што е направен наводно со изборот на обучувачи, што е малку и тенденциозно. Очигледно, но останува да видиме и во наредниот период секако ќе преземеме мерки. Алфа стапи во контакти со директорката на Државниот испитен центар. Таа бара трпение за сите и постапувале согласно законот, а обуките и испитите за директорите вели се спроведувале редовно. Последниот испит вели бил организиран во декември лани, а следната обука би требало да започне дури во март. Не знам зошто толкава паника. Обуки можат да се организираат и почесто, че не смееме ние да ги вршиме обуките, току лица изми на конкурс. Мандатот на досегашните обучувачи истече до крајот на јануари. Ние како Државен испитен центар сме во тек на подготовка и спроведување на конкурс за нови обучувачи. И веднаш потоа ќе започнеме со обуки на директори. Не знам од каде толкава паника од страна на кандидатите пријавени за директори. Значи, никогаш не било случај ни во минатото, ни сега, веднаш кога некој ќе се пријави да се вклучи во обуките. Кандидатите се пожали и дека не добиле повратна информација во врска со термини за започнување на обуката. Инаку токму обуките чинат околу 500 евра, и ако не се спроведа час поскоро, кандидатите вела дека ќе се жалат и кај Народниот правобранител.